Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата на Република Северна Македонија, согласно претходно направените анализи на Министерството за финансии и Царинската управа, донесе уредба за времено и условено зголемување на акцизата на горивата за 3 денари за време на водредната состојба и 7 месеци по истекување на водредната состојба како резултат на намалувањето на цените на нафтата на странските берзи и на потрошувачката на горива. Би сакал да напомениме дека се работи за антикризна мерка и во случај на зголемување на цената на нафтата, акцизата ќе се намали или ќе се врати на претходното ниво. Многу поважно, 3 денари од повисоката акциза за нафтените деривати одат директно во буџетот за поддршка на стопанството, социјалните мерки за поддршка на граѓаните и за поддршка на нашиот здравствен систем. Висината на акцизата ќе биде условена од цената на нафтата на светската берза. Односно, во водредна состојба на сегашната акциза се наплаќаат дополнителни 3 денари, 2 денари или 0 денари, согласно движењето на цената на нафтата на странските берзи. Согласно уредбата, во случај цената на нафтата да е под 400 долари на тон, средна берзанска цена на котација Mediterranean Cargos FOB, како што е сега, тогаш ќе се пресметуваат дополнителни 3 денари на постојната акциза. Ако цената е од 400 до 600 долари за тон, ќе се пресметува 2 денари покачување на акцизата. Ако пак цената се врати на ниво од над 600 долари од тон, како што беше на почетокот на годината, тогаш нема да се пресметува покачување на акцизата, односно ќе биде 0 денари. Практично ова би значало, ако малопродажната цена на горивата се зголеми за 10 денари, на основната акциза ќе се пресметува зголемување од 2 денари. Ако малопродажната цена на горивата се зголемува за над 20 денари, акцизата ќе се врати на старо, односно ќе се пресметува 0 денари додаток. Со оглед дека станува збор за времено покачување, кое е условено од цената на нафтата на светските берзи, напоменуваме дека оваа мерка во ниеден случај нема да има ценовни импликации. Всушност, од почетокот на годината малопродажната цена е намалена за 20 денари, а согласно светски расточувања се уште се намалува. Исто така, треба да се земе во предвид и времениот карактер и условеноста на акцизата од цената на нафтата на светските берзи, односно, ако таа се зголемува, акцизата ќе се намалува. Само за споредба, нашата земја убедливо има најниски цени на нафтени деривати во регионот. Така, ако цената на безоловен евро супер на 20 април во земјава изнесувал 48 денари литар, во Србија изнесувал 73,23 денари за литар, на Косово 74,6 денари за литар, во Албанија 82,46 денари, а Грција 85,54 денари. Ова се цени кои се по 60, 70 и 80% повисоки од кај нас. Само Бугарија во нашето обкружување има цена која е поблиску до нашата и таа изнесува 57,85 денари по литар или скоро 10 денари повеќе од литар отколку од кај нас. Исто е случајот и со евродизелот. Ако кај нас е 45 денари по литар, на Косово е 72,62 денари, Грција 73,23 денари, Србија 78,16 денари, Албанија 82,46 денари. Од обкружувањето, повторно најблиско до цената е Бугарија, со 60,92 денари по литар или за третина повеќе во однос на цената кај нас. Ние имаме убедливо најниска акциза за евродизелот од сите земји, додека заедно со Босна, Херцеговина и Косово имаме најниски акцизи на евросуперот. Дозволете ми уште еднаш да напоменам, се работи за антикризно, времено и условено зголемување на акцизата со една јасна цел – директна инекција за државниот буџет, а тоа значи поголема поддршка на стопанството, социјалните мерки за поддршка на граѓаните, но и повеќе средства за нашиот здравствен систем. Ви благодарам.